Обштинскиот одбор на Сојузот на борци од Народно-ослободителната и антифашистичка војна и годинава традиционално ќе ја одбележи годишнината од формирањето на третата македонска ударна бригада во селото Жегљане. Од Сојузот на борци од Куманово денеска ги повикаа граѓаните кои што сакаат да бидат дел од одбележувањето на овој значаен историски датум, следните два дена да се пријават во просториите на Обштинскиот одбор во зградата на поранешен комитет. По тој повод на 27 февруари оваа година ќе го одбележиме 79 години од формирањето на славната трета македонска ударна бригада. Сојузот на борците ги повикува сите граѓани на општина Куманово кои сака да земат учество, да дојдат да се пријават во просториите на Сојузот на борците и тоа во четврток или петок или утре и задутре, со тоа што ќе треба да се запишат на списокот за одење за да може Сојузот на борците да знае колку автобуси да ангажира. По тој повод уште еднаш испратам апел, значи одбележувањето е во понеделник на 27-ми, а од утре може да се дојдат граѓаните да се запишат и да се пријават за учеството во на одбележувањето на овој настан. Граѓаните може да дојдат од 10 часот до 12 часот, сите заинтересирани да се запишат. Ова е чисто само формално да знаеме колку луѓе ќе присуствуваат и колку материјални средства ќе треба ние да обезбедиме. Повеќањето е во 10 часот пред зградата позната кај Народот комитет, а се враќаме некаде после 12 до 13 часот. Тоа е одбележување кое е некаде во селото Жегљане, ќе трае некаде 45 минути до 1 час и потоа враќање во Куманово. Третата македонска ударна бригада била формирана на 26 февруари 1944 година во училишниот двор во селото Жегљане од батальонот Стив Наумов и кумановските батальони Јордан Николов Урце и Христијан Тодоровски Карпош.